Добро вечер. Европски сојуз за промени е називот на албанскиот опозициски фронт во кој заедно ќе настапат демократското движење БЕСА и Алтернатива. Сопштија Африм Гаши изет меѓути Билјаљка Сами на денешната заедничка пресконференција. Тие велат дека нивен врвен приоритет ќе биде борбата против корупцијата, како и евроинтеграцискиот пат на државата. Добро е што денеска е на 5 ноември, иако сме, додека ја објавуваме оваа коалиција, излезе сонце, ова е добар знак. Што се однесува до разговорите за датум на избори, уште нема никаква формална група, ние ако бидеме повикани ќе учествуваме, но не сме повикани. Секако нашиот став за изборите е дека треба да се случат кога е можно побргу, а најдобро било да бидат веќе споени со председателските, ако веќе порано не успеавме да издействуваме. Услов за уставните промени и услов за отпочнување на интеграционниот процес се внесување на бугарите во Уставот на Република Македонија. Но кога има простор и време, значи за многу помали заедници, со што се става и се дефакторизира и се става во прашање Паднинтериовиот принцип, кој што беше клучен принцип за да престане војната и да има рамковен договор, тогаш треба да има време и за втората заедница, тоа е за албанците и една за секогаш. Сите знаеме дека тоа 20% се однесува на албанскиот јазик, треба јасно и гласно да стои во уставот албански јазик како службен јазик на државата. На Али Ахмет и на сите негови слуги сакаме да им порачаме следното. Подготвени сме, прочитани сте, тргнуваме во конечна демократска битка за искоренување на злото кое го произведувате за албанскиот народ. Бидете сигурни дека ќе успееме. ВМРО ДПМН нема да коалицира со ДУИ по изборите во ниту една ситуација, порача пратеникот и подпредседател на ВМРО ДПМН Александар Николовски во неделното интервју на Радио Слободна Европа и најави дека без разлика на бројот на пратениците што ќе го имаат, подготвени се за разговори со опозицијата во албанскиот кампус парти. После изборите една работа е сигурна, а тоа е дека влада со ДУИ нема да има. Ова раководство на ДУИ, за жал, се криминализираше до максимален можен степен. Скоро и да нема ден во кој што нема афера, во која што дел се представници на ДУИ. Нашиот настап на парламентарните избори ќе е насочен кон она што е визија на ВМРО-ДПМНЕ. Секако после изборите и заради реалноста во Македонија, без разлика колку пратеници ќе освоиме, ние сме спремни да поразговараме со потенцијални партнери од така наречениот албански кампус и да видиме дали можат да ни се спојат програмите. Секако тука предност има ова што е сега така наречена албанска опозиција. Фијат Цановски обвинува дека Скопска апелација прави преседан во случајот ТНТ. Наместо да објави пресуда по јавната седница одржена во мај, за утре закажала нова јавна седница, со цел, како што вели, да се констатира застареност на овој предмет. Колку ова све се случи, ќе се обратиме до сите институции во државата, правни, до сите амбасади и меѓународни институции. И на крај, кривишната пријава, што ќе поднесеме понатака према Ѓоко Ристов, за злоупотреба на службената должност, точно тој фамозен член кој што е променет, за него не е променет, важи, ќе бараме направо штета лично тој на мојата фирма Фине, ќе бараме штетата и лично него. Да ги исплати 11 милиони и 200 илјади евра. Со кривишната пријава се надевам дека па нека еден судија плати за неговите грешки штета, па нема да ме размислуваат понатака. Оде се работи за политички и поинакви интереси. Веројатно Ѓоко Ристов е близок со Груевски, пошто најногу тоа него го гледам Груевски пред месец и пол напаѓа најногу за ТНТ. Па може би некој затоа треба обвинителството да направи истраги да види кои се тие злосторничко е тоа злосторничко здружување. Верувам дека нема се случи, меѓутоа има најава да се случи да тој случај се повторно некако најде начин како да се изманипулира сите, да се изманипулира правдата, да се изманипулира вистината и да се дојде до некое решение кое што за некого и за некој луѓе е веројатно многу важно.
Ке почне ли конечно расчистувањето со политичките влијанија во судството? За утре во 11 часот е закажан состанокот во судскиот совет со председателката на Врховен Беса Демид по нејзиното интервју во кое говореше за притисоците. Но со оглед на нарушениот кредибилитет на ова тело, дел од познавачите сметат дека можно е наместо поддршка, а Демид да се соочи со обид да биде замолчена. Тема на Михаела Димовска. Што ќе донесе утрешната средба на членовите на судскиот совет и председателката на Врховниот суд Беса Адеми, која беше повикана на состанок од како јавно изјави дека највисокиот суд во државава се соочува со политички притисоци. Познавачите на состојбите не се големи оптимисти. Адвокатот Јанаки Митровски е на став дека утрешната средба може да се претвори во обид за замолкнување на Адеми од страна на судскиот совет. Многу ретко за судечки суди давам пофални зборови, но за судија Беса Адеми морам да давам позитивна критика, затоа што не е прв пат да покажува една прегавост и отпор на политички влијанија. Се надевам дека ќе се остане на своето судија Беса Адеми и да не дозволи да се притисок на тој начин. Судскиот совет може да се правда дека вика као можем да каже од каде доаѓа притисокот, меѓутоа судскиот совет е извор на политички притисок, односно алатка на политичките елити со кои што се прави притисок, и тие многу добро знаат притисокот од кај доаѓа. Оваа средба во судскиот совет доаѓа во време кога министерот за правда Лога најави дека ќе формира работна група за реформа на советот, откако во оценска мисија за телото беше и тим на Европската унија, а легитимитетот на институцијата по превирањата пролета го оспори амбасадорот на Холандија Коп. Новинарот Саше Димовски смета дека средбата се одржува на погрешна адреса, бидејќи судскиот совет не е истражен орган кој може да помогне и да ги заштити врховните судии од политички влијанија. Ваквите притисоци за кои зборуваше Адеми треба да ги пријават во јавното обвинителство, вели Димовски. И во решенијата кои се нудат, токму едно од прашањата кои беше потегнато е како да се ослободиме од политичките и партиски влијанија во самиот судски совет. Ако имаме дел од членовите кои се избираат преку собранието и председателот како директен предлог на политичките партии, ние не можеме да зборуваме дека телото е непартиско и независно, кое е како во конкретниот случај утре ќе се потруди да ги заштити судиите. Прво да го департизираме судскиот совет и можеби во таков случај кога нема да имаат влијание партиите во изборот и разрешувањето на судиите, многу полесно ќе биде на судиите да се одбранат од било какви евентуални напади. Председателката на Врховниот суд Адеми во интервју за порталот СДКМК пред неколку денови кажа дека политички влијанија врз судството имало и има, но иако директно не посочи, сепак незината изјава укажа дека неодамна се случувале притисоци врз Врховниот суд кои имале за цел оживување на амнестијата на поранешниот председател Ѓорги Иванов, а со која екс-премиерот Груевски би се ослободил од кривична одговорност. Адеми оцени дека нема правна основа за враќање на сила на аболицијата и уверува дека судиите во Врховен се независни од која било политичка партија. Тоа беше се. Пријатна вечер.